Со интонирање на албанската химна, министрите Албанци и функционери на ДУИ положија венци со цвеќе пред споменикот на Герг Кастриот Скендербег по повод 550 годишнината од смртта на албанскиот национален херој. Претседателот на ДУИ Али Ахмети изјави дека Скендербег не е национален херој само на албанците, но и на сите народи кои го сакаат мирот на Балканот. И денеска, достоинствено, со гордост, можам да кажам дека и самиот Охридски договор е всушност скендербегски дух, во духот на Скендербег. И со гордост ние оваа голема личност ја одбележуваме денес. И покрај тоа што постојано било какви окупатори се обидувале да избришат сѐ од колективната меморија на албанците за нашиот национален херој. Запрашан зошто на настанот нема претставници од другите албански партии во Македонија, кратко одговори дека сите биле повикани на манифестацијата и избегна понатамошни прашања од страна на медиумите.